Ученичкиот дом Лазар Лазаревски започна со изградба на пристапна рампа од Велешкиот интернат. Велат дека истата му била неопходна со цел непречено движење на лицата со хендикеп, кои имаат намера да ги користат услугите на установата. Директорката на ученичкиот дом најави дека пристапноста на целиот објект ќе продолжи да се подобрува и во наредниот период. Изградбата на пристапните рампи ќе се овозможи полесен пристап за сите граѓани подеднакво, како од нашиот град, така и надвор од нашиот град. Така да, наша заложба е да обезбедиме подеднаков третман за сите граѓани. И ова ништо така не беше планирано во годишната програма за учебната 2013-14 година, додека за 2014-2015 година исто така ќе продолжиме со реализација на овој проект, ајде да речем втор дел од проектот, каде што таму ќе бидеме насочени пак кон изградба на санитарни јазли со специјална опрема исто така за овие лица. Исто тоа ќе се заокружи тој дел комплетно, значи да може и лице со посебни потреби да престојува во нашата институција. Токму непристапноста беше главна причина што домот досега не можеше да згрижи деца кои имаат одреден вид на инвалидитет. Ваквите промени се неопходни, вели директорката, и благодарение на финансиската поддршка од локалната самоуправа и ресорното министерство, предвидено е првиот кат на домот да биде целосно прилагоден за лицата со хендикеп. Покрај предвлезната врата, пристапна рампа ќе се гради и во внатрешноста, со што во одредена мера ќе се намалат бариерите за движење, а во заиднина се размислува и за поставување на лифт. Ова е само дел, затоа е преска, како што напоменав, само еден дел од овој проект и понатаму ќе се трудиме подеднакво, значи како со санитарните јазли што ги спомнав, така и со лифт, да имаат пристап подеднакво секаде во било која просторија и да не постојат тие бариери помеѓу учениците секако. Изградбата на пристапните рампи започна деновиве и се очекува да заврши за една недела пред официјалното одбележување на патрониот празник на ученичкиот дом.